Добро дојдовте на мојот канал Орхидеја рецепти. Денес правиме ванилици или линзерки. Овде имам 250 грама путер, а можете да ставите и маргарин, 2 јајца, 150 грама шекер во прав и 1 ванилин шекер. Потоа во еден поголем сад ставам 400 грама брашно и 1/4 од лажичката прашак за пецива. Сите состојки заедно ги замешувам и замесувам едно убаво глатко тесто. Овај пат не користам миксер, него убаво со рака правам тесто. Тестото го делам на два дела, го ставам во кесичка, а потоа го ставам во фрижидер околу 20 минути. После 20 минути го ставам тестото на брашната површина. Сега тестото ми е во дебелина околу 5 мм и ги земаме формите кои што сакаме да правиме ванилици. Овај пат јас ги правам ванилиците или моите линзери во облик на срце. Погледајте колку убаво се сечи тестото. Ова е одличен рецепт за прави ванилици или линзери. Повторно го премесуваме тестото и продолжуваме со нашите форми.
Ванилиците се печат на загреана релна на 175 степени около 10 минути. А сега колачињата се печени и оладени. Одозгора им ставам шекер во прат. Погледајте колку се совршени, а целата моја куќа мириса на домашни ванилици. Овде имам домашен джем од малини и ќе му ставам на секоја колаче помалку и ќе ги залепам заедно. Погледете колку вкусно изгледаат. А вие можете да ставите било каков джем што имате дома. Ова е мојата рецепта за прави, оригинални, вкусни ванилици или линзери. Ве молам запратете ме за повеќе нови, вкусни видео рецепти. Ви благодарам што ме гледавте. Поздрав од вашата орхидеја.